BYD симна Тесла од тронот и стана најголем светски производител на електрични возила. Ада ќе објави листата на најбезбедни возила за ланската година. Што предвидуваат аналитичарите за кинеските производители на електрични возила? Зошто автомобилите поскапуваат? Кои се најбрзите автомобили на светот? Каква ќе биде внатрешноста на ID Polo? Е само дел од денешните теми. Добродојдовте во новата епизода на Автомагазин. Ке добија ли групата Римац, која го контролира и Бугати, нов собственик? Отпорено се знаеше дека мата Римац има амбиции да го откупи уделот на Порше заради, како што кажа, полесно да може да донесува долгорочни одлуки без да мора да објаснува на 50 луѓе. Сега се дознава дека во игра влегува капитал од Египет и Абу Даби. Колку точно не се знае, но сумата секако ќе се мери во милиарди. Преговорите наводно се во тек и би можеле да се заклучат во рок од неколку недели, но заради нивната чувствителност никој не сака да зборува за тоа. Доколку завршат успешно, свежите инвестиции би овозможиле понатамошно ширење на Бугати Римац, во кој сега хрватскиот предприемач поседува 55, а Порше 45% од акциите. Mitsubishi се откажа од Pajero, но нема намера и од робусниот моноволуменец Delica D5, кој во својата тековна генерација се произведува цели 19 години. Продажбата не му е кој знае колку голема, но си има своја публика која јапонската марка не сека да ја изневери. Таа ги цени неговите неспорни вредности, пространоста на коцкастата каросерија со 3 реда седишта и теренските својства кои ги доби заедно со платформата од Outlander, а со фейслифтингот од 2019-та и изгледот на неговиот преден дел. Благо освежен за оваа година се нуди со 2,3 литарски дизел кој развива 145 конски сили спарен со 8 степена автоматика и стандарден погон на сите 4 тркала. Цените му стартуваат од 25.000 евра. Ке добија ли Cybertruck можност да се регистрира и во Европа? Со таков предизвик се зафати швајцарската компанија Tesla, која е независен дилер и сервисер на возилата на американската марка. Тие во моментот анализираат кои модификации на електричниот пикап треба да се направат за тој да може да ги задоволи стандардите. Секако ќе бидат опсежни, но швајцарците се убедени дека ќе успеат да добијат барем национална хомологација. Но таа, за жал на ентузијастите, ќе важи само локално, бидејќи земјата не е членка на Унијата. Првиот, но и најлесен проблем со кој се соочуваат се острите рабови на каросеријата кои добија гумени заштити, а за намалување на повредите на пешаците се вградува и нов браник. Електричните инсталации целесно мора да се сменат за да бидат во согласно со европските норми, додека голема препрека представува максимално дозволената тежина која далеку надминува 3,5 тони. Форд започна да слави уште пред да бидат познати финалните бројки за 2025-та. F-серијата по 49 пат едно по друго ќе стане најдобро продаван пикап во Соединетите Американски држави. Тоа впрочем не е никакво изненадување, но насмевката на директорите на компанијата би можела да биде кисела. Според прогнозите, General Motors во комбинираната продажба ќе биде пред Ford. Причината е јасна. Има поголема гама во понудата во која најпопуларни се Chevrolet Silverado и сестринскиот и технички идентичниот GMC Sierra, чии бројки заедно значително ги надминуваат оние на F-серијата. Како и секогаш, Stellantis со пикапите од марката Ram е далеку зад нив, а малку изненадува опаѓањето на Toyota Tundra.
Не е ништо ново ниту неочекувано дека кинеските електрични автомобили ги преплавуваат светските пазари, но динамиката со која го прават тоа плаши. Силниот раст најчесто е изразен со неколку десетици проценти, 30 на глобално ниво, 40 во Европската Унија, 60 во цела Европа, 70 во Азија. Наглиот пораст е предизвикан од способноста кинезите брзо да се прилагодуваат, што им донесе амбиции да ја зголемат својата присутност на пазарите кои бараат поевтини алтернативи на западните и јапонските марки. Во моментов најинтересна за нив е Латинска Америка, посебно Мексико, кој стана топ дестинација за извоз на кинеските електрични автомобили. Затоа и тамошната влада реагираше со формулата на Трамп и реши да воведе повисоки царини, додуша не само за автомобилите, туку пак само за Кина. Се споменуваат од 35 до 50% за разни групи производи, со кои запирањето на експанзијата на увозот ќе овозможи да се заштитат околу 350.000 работни места, но и да донесат дополнителни 3,8 милиарди долари приходи во буџетот. Дали освен протоколарните изјави дека ваквиот потек ќе им штети на односите на двете земји, Кина ќе реагира и на построг начин, не е познато. Кина направи уште еден чекор во регулирањето на електричните автомобили, воведе стандарди со кои се ограничува нивната потрошувачка. Целта е едноставна – да се мотивираат производителите место да вградуваат се поголеми батерии да ја зголемат нивната енергетска ефикасност. Нешто слично, но не обврзувачко постоеше и порано, но сега лимитите се заострени за отприлика 11%. Конкретните бројки се одредуваат на основа на тежината на возилото и неговите технички спецификации. Со овие мерки властите очекуваат дека автономијата на возилата би се зголемила за 7% без промена на капацитетот на батериите. Стандардите за ограничување на потрошувачката на струја важат за сите новопроизведени електрични автомобили. За плаг-ин и за возилата со продолжена автономија ќе се подготвува посебен регулаторен пакет. Иако автоиндустријата се жали, продажбата на електричните возила расте со дебели двоцифрени проценти. Полани нивното пазарно учество беше околу 15, а лани се доближи до 20%. Така ќе биде и во 2026-та, во која понудата ќе биде поширока, посебно меѓу поевтините модели. За купувачите, добре дојдена ваквата динамика ја менува сликата на пазарот, која ако ги гледаме само електричните возила, веќе не може да се препознае. Некои од популарните марки ги нема на топ листата најпродавени. Неа како и порано ја предводат Тесла со модел Y и модел 3 и Volkswagen кој е застапен со ID3, ID4 и ID7. Бројките на Шкода експлодираа со Елрок и Ењак, како и Рено 5 кој со својот носталгичен изглед е вистински хит меѓу купувачите. И Kia со Eva 3 го погоди рецептот на добро избалансираниот сооднос меѓу дизајнот, цената и опремата, додека единствениот премиум вкус меѓу 10 најдобри продавани електрични модели лани го донесе BMW со iX1. Веќе нема дилеми, новите времења носат нови фаворити. «15 години вие одбирате, ние купуваме за 24 часа. 15 години над 10.000 клиенти. 15 години општествено одговорна компанија. 15 години доверба. 15 години лидери на пазарот. Финансираме патнички возила, комерцијални возила, камиони, пловни објекти, опрема и машини за вашиот бизнис. Во потрага сте по совршен автомобил? Со Чери добивате повеќе. Закажи тест возење на cherry.mk.
Во потрага сте по совршен автомобил? Со Чери добивате повеќе. Закажи тест возење на cherry.mk. Фронтера. Уоу, колку многу простор. Вау, ова беше брзо полнење. Новата Opel Frontera од 21.000 евра. Во потрага сте по совршен автомобил? Со Чери добивате повеќе. Закажи тест возење на cherry.mk. Метрополис, број 1 радиомрежа. 15 години вие одбирате, ние купуваме за 24 часа. 15 години над 10.000 клиенти. 15 години општествено одговорна компанија. 15 години доверба. 15 години лидери на пазарот. Финансираме патнички возила, комерцијални возила, камиони, пловни објекти, опрема и машини за вашиот бизнис. За жал и годинава цените на автомобилите ќе се зголемуваат, особено на оние најевтините, кај кои покачувањето ќе биде за 1000 до над 2000 евра. Ви ги откриваме причините за тоа. Но пред тоа годинава на цена ќе стапи електричниот наследник на легендарниот Polo, кој ќе го носи префиксот ID. Откако ги откри димензиите и обликот, Volkswagen ни дава преглед на дел од внатрешноста, односно на инструмент таблата, која не враќа во нешто што мислевме дека е исчезнато за секогаш кај електричните возила. ID Polo означува промена во насоката со спојување на традиционалното и модерната технологија, пакет што е попријателски за корисниците. Компанијата веќе потврди дека овој пристап ќе се примени и на други нови и ажурирани модели на Volkswagen во блиска иднина. Заминаа лизгачите на допир и хаптичките панели. На нивно место се соодветни физички контроли. Ново дизајнираниот квадратен волан ги враќа групираните тврди копчиња за темпомат и функциите за инфозабава. Вграден директно на контролната табла, 10,25-инчниот дигитален дисплеј за возачот сигнализира враќање кон конвенционалното, заменувајќи го незгодниот екран монтиран на столбот на управувачот кај актуелните ID модели. Volkswagen вели дека ажурираниот софтвер додава функционалност заедно со неколку носталгични детали. Притиснете копче и дисплејот се префрла на ретро-тематска графика, што ги одразува бројчениците и касетните визуализации од класичниот Golf од 1980-тите. Напред и во центарот се наоѓа голем 13-инчен екран на допир за инфозабава. Ги нема поларизирачките лизгачи на допир за јачина на звук и температура. Наместо тоа, под екранот се наоѓа уреден ред физички копчиња за контроли. Самата кабина добива попривлечен изглед со мека рециклирана ткаенина што го заменува вообичаеното користење на тврда пластика низ контролната табла, вратите, па дури и централната конзола. Во оваа практично уште незапочната 2026 година, купувачите на нови возила ги очекуваат непријатни вести. Цените ќе растат посебно кај најевтините. Се очекува тие да поскапат од 1000 до преку 2000 евра по заслуга на новите прописи, некои веќе донесени, други во тек на имплементација. Така, веќе од јули сите нови автомобили што за прв пат се регистрираат во некој од земјите на Европската Унија ќе мора да имаат црна кутија за снимање на податоците од несреќите и интелигентен ограничувач на брзината. Задолжителниот безбедносен пакет е дополнет со системи за помош при нагло сопирање со препознавање на пешаците и велосипедистите и континуирано следење на состојбата на возачот.
Од еколошка страна, Евро 7 стандардите произведуваат покомплицирани уреди за дополнителна обработка на издувните гасови, кои ќе мора да имаат минимален век на траење од 8 години или 160.000 километри. Прописите наложуваат изголемување на процентот на рециклирана пластика во возилата, за чија употреба трошоците за собирање, сортирање и обработка директно ќе се пренесат на купувачите. Со вакви предизвици, производителите неизбежно ќе се концентрираат на попрофитабилните сегменти и ќе одговарат со кратење на понудата. Некои модели ќе се исфрлаат целосно, други пак ќе бидат редуцирани на поскапите верзии. За жал, најпогодени ќе бидат ценовно чувствителните пазари како нашиот, каде за многумина новите автомобили ќе станат недостапни, да не кажеме привилегија. Експанзијата на кинеските марки, особено оние што произведуваат електрични возила, е молневета. Сепак, светските аналитичари не предвидуваат розова иднина и прогнозираат до 2030-та дека од 130 едва ќе опстанат 15 кинески производители. Тоа не е пречка за BYD, кој бележи енормно зголемување на извозот, а во годината што замина стана најголем светски производител на електрични возила, симнувајќи ја Тесла од тронот. После поланскиот тесен резултат, битката за тронот заврши. Тесла повеќе не е најголем производител на електрични возила во светот. Според податоците кои ги објавија двете компании, кинезите во текот на 2025-та имаат пласирано 2,26 милиони единици, што е пораст од 28% во однос на претходната година. Тесла пак во исто време забележа пад од 9% и заврши со 1,64 милиони. Овие бројки за компанијата на Илон Маск звучат уште полошо ако се знае дека после повеќе од деценија постојан раст, тие 2 години поред опаѓаат. Успехот на BYD се базира на далеку пошироката понуда која ги опфаќа и ценовно поприфатливите сегменти, што директно влијае и на зголемувањето на извозот. Во 2024-та разликата во продажбата на електрични возила помеѓу Тесла и BYD изнесуваше само 11.000 примероци. На новата година нема да им се радуваат сите. Аналитичарите веќе предвидаа дека и покрај огромните бројки на пораст, иднината на голем број кинески производители на електрични возила е загрозена. Според нив, во 2030-та ќе ја дочекаат само 15, од кои првите, некои споменуваат десетици, веќе оваа година ќе стават клуч на врата. Ова тврдење звучи многу страшно ако се знае дека во земјата моментално се активни 130 компании во оваа област, но во услови на доста интензивна конкуренција и укрупнување на капиталот, ваквиот епилог е неминовен. Проценките уште велат дека тие 15 кои ќе останат ќе имаат просечна продажба од околу 1 милион возила, што автоматски значи дека ќе дојде до консолидација на кинескиот автомобилски пазар, на кој сега се одвива безмилосна битка, добро поддржана од властите заради локалната економија и вработеноста. Сепак неопходноста од значителни инвестиции во истражување и развој, како и итноста да се воспостават големи портфолија модели, создава окружување во кое е тешко да се постигне одржлива профитабилност. Негативните последици од војната со цените и значително прекумерните капацитети, чија искористеност лани падна на просечни 50%, би можеле да се ублажат со освојување странски пазари. Но не сите можат тоа да го направат ефикасно. Во тој контекст Европа е златната кокошка, каде возилата може да се пласираат со доста поголем профит отколку во другите делови од светот.
Сегашните податоци кажуваат дека само 2 кинески производителя на возила лани во текот на целата година успеале да бидат постојано профитабилни. Затоа и со право 2026 се дефинира како година на голема пресвртница во овој сектор во кој неминовно ќе се случи голема чистка на проблематичните производители. Но, бидејќи со нив ќе настрадаат и бројни добавувачи, сосема е можно државата со своите инструменти да се вклучи во создавањето услови кои ќе опстане, а кои не. Лип Мотор веќе се надева дека ќе биде меѓу нив. Финансиската инјекција која ќе ја добие од државата, ФАФ групата, во замена за 5% од акциите, ќе му помогне во планираното проширување. Тоа предвидува испорака на 1 милион единици во оваа 2026, со кои ќе стане трет најголем производител на електрични возила во Кина зад BYD и Geely, но и 4 милиони годишно во рок од една деценија. За да се оствари тоа, потребно е силна глобална експанзија во која поддршката ќе ја има од Stellantis. Лип Мотор, кој постои само 10 години, значаен дел од својата стратегија темели на агресивната ценовна политика и постојаното проширување на понудата. Клучот за успехот го гледа и во вертикалната интеграција, што е истата формула која применува и BYD. Според податоците од компанијата, 65% од деловите гледано според нивната вредност се развиени интерно, што на Лип Мотор му дава околу 10% предност во трошоците споредено со конкуренцијата. По 6-децениска блиска соработка, Алпина премина во владение на BMW, кој има големи планови за својата ексклузивна подмарка, која се одликува со врвна изработка и засилени перформанси на ионака силните мотори. Сепак, тоа не е доволно да се достигнат монструозните перформанси на најбрзите автомобили на светот. Кои се тие, следува во следниот преглед. Болидите од Формула 1 одамна не се најбрзи на планетата. Електричните хиперавтомобили со монструозен број конски сили веќе длабоко ја имаат пробиено границата од 2 секунди за постигнување 100 км на час. Битката меѓу најбрзите и најбесните е до толку безмилосна што разликите се мерат не во десетинки, туку во стотинки од секундата. Кралот на забрзувањето сепак е осамен на врвот. Автомобилот кој малку наликува на детска играчка, Мекмарти Спирлинг Пюр, 100 км на час постигнува за само 1,5 секунда. Уникатност му е посебно вакуумскиот систем кој го истиснува воздухот под возилото. Има 2 електромотора со 1000 конски сили и цена од околу 1.000.000 фунти. Разликата меѓу останатите најбрзи зверки на тркала е помала. Римац Невера Р постигнува 100 на час за 1,72, а трето пласираниот Аспарк Оул за 1,78 секунди. Не е далеку ниту Пинифарина Батиста, на кој му требаат 1,86 и Чингер 21C со 1,9 секунди спринт до троцифрена брзина. Најмоќен меѓу најбрзите 5 на денешницата е хрватскиот представник со повеќе од 2100 конски сили, кој воедно има и најголема максимална брзина од 430 км на час. Аспарк Оул, кој е развиен во Јапонија, а се произведува во Италија, е висок само 91 см и со цена од 2,3 милиони евра е најскап во ова друштво, додека пак американскиот Чингер 21C е единствен кој не е електричен. Неговиот погонски систем се состои од 2,9 литарски битурбо V8 и 3 електромотори кои заедно испорачуваат 1350 конски сили.
После 3-годишен транзицијски период, BMW и официјално ги презеде правата над марката Алпина. Истакнувајќи дека постојат големи планови за иднината, германскиот производител потсети дека двете имиња делат богата историја долга 6 децении. Се започна кога Бурхард Бовензипен го напушти семејниот бизнис за производство на машини за пишување и се посвети на модификување на автомобилите на BMW. Тој уште пред тоа имаше развиено карбуратор со кој моделот 1500 добиваше значително подобри перформанси, со што го привлече вниманието на баварскиот производител. Така започна соработката полна меѓусебно почитување, која сега преминува во потполно нова фаза – лансирање на независна марка BMW Alpina, посебно наменета за софистицирани и луксузни верзии на редовните модели. Активностите кои за почеток се концентрирани на новиот идентитет јасно укажуваат дека наследството на Алпина ќе има силно влијание на дефинирањето на идните модели. Возилата со таа ознака и понатаму ќе имаат унапредени перформанси, врвен комфор, најквалитетни материјали и широк спектар персонализирани опции. Повеќе детали за плановите на BMW Alpina очекуваме во текот на годинава. Минатата 2025 автомобилската индустрија одбележа доста јубилеи. Меѓу најзначајните беше и 130 годишнината од делувањето на Шкода, која важи за еден од најстарите активни производители на возила во светот. Еве приказката како од сервисер на велосипеди стана светски фактор во автомобилската индустрија. Историјата на Шкода ја започна Вацлав Лаурин и Вацлав Клемент, основајќи работилница за поправка и производство на велосипеди, што ја нарекоа според своите имиња. Не требаше многу да помине да се префрлат на моторциклите, станувајќи прв нивни производител во Австро-Унгарија и Германија, додека во 1905 го направија и првиот автомобил во Итурете. А поставувајќи ги темелите за иднината, тој со својот убав изглед, прифатливата цена и едноставноста во користењето ја воодушеви јавноста. Неговиот V2 мотор од 1005 кубни сантиметри и 7 коњски сили му обезбедуваше брзина од 40 км на час. Стана одскочна штица за динамичниот развој на компанијата, која значително го збогати своето портфолио со нови модели, меѓу кои имаше и со 8 цилиндри. Во 1924 фабриката на Лаурент енд Клемент во Млада Болеслава ја зафати разорен пожар. Наоѓајќи се во екзистенцијална криза, мораше да се бара силен стратешки партнер. Следеше здружување со индустрискиот конгломерат Шкода од Ползен, кој стартуваше со амбициозна инвестициска програма. Воведена беше монтажната лента и беше лансиран бран нови возила со напредни технички решенија кои доста ја зајакнаа позицијата на марката во земјата и странство. Меѓу другите историјата ги памети Popular, Rapid, Favorit и Superb. Моќниот подем присилно беше прекинат со национализацијата на компанијата во 1945, но Шкода задржа добра репутација и иако со големи напори напредуваше. Следеа неколку популарни модели како што беа Спартак, Октавија и кабриолетот Фелиција, кои се извезуваа дури и во Нов Зеланд и Америка. Со појавувањето на Илјада МБ во 1964 година, кој беше еден од технички најнапредните мали европски автомобили тие времења, започна новата ера за марката. Благодарејќи на неговиот успех, за прв пат се произведуваа повеќе од 100.000 возила годишно. Времето сепак ја прегази неговата конструкција со мотор назад, која се задржа и во моделите после него се до 1987 кога се појави новиот Фаворит. Неговите големи пазарни потенцијали го привлекоа интересот на странските компании и тоа во голема мерка. Заинтересирани да ја стават Шкода под своја капа беа Мерцедес, BMW, Ford, General Motors, Renault, Volvo и Fiat, за на крај Volkswagen да го презеде кормилото.
Работејќи трпеливо и стратешки, добро испланирано започна континуираниот раст во кој марката стана вистински глобален играч и сега продава во повеќе од 100 земји ширум целиот свет. Модерниот период го започнаа Фелиција и Октавија, следеа Суперби и Ети, за сега електриката да ја предводи иднината. Германскиот клуб Адак го објави својот годишен извештај за возилата што ги имаше тестирано во текот на 2025-та, во кој детално оценувани во преку 300 критериуми се опфатени вкупно 112 модели. Иако ги имаше со секаков погон, како најдобри меѓу нив се издвоија електричните. Вкупно 5 од нив ја делат највисоката оценка. Тоа се Mercedes EQS, Audi A6 Avant e-tron и Q6 e-tron и на благо изненадување Шкода Ењак и Elroq. И понатаму на листата најдобро оценети следат електрични модели. Меѓу првите 20 има само еден кој не е на струја. Нивните високи оценки сведочат за зрелоста на понудата како од техничка, така и од практична страна. Но и најслабо оценетите возила се електрични. На дното на листата се наоѓа Dacia Spring и Leapmotor T03. Пред нив пак со идентична оценка се пласираа хибридните Suzuki Vitara и Dacia Duster и бензинските KGM Action и Ford Tourneo Courier. Важно е да се напомене дека Адак во своето оценување не ги дели возилата според цената или видот на погон, туку применува единствени стандарди за сите тестирани модели без оглед на сегментот или технологиите.